Две згради во Штип пливаат во фекалии веќе четири дена. Подрумите им се преполни со отпадна вода, а 40 семејства се под опасност од зараза. Тоа е фекалии. Водата од некаде проби, прво еден подрум, проширува се у втор подрум, у трет, едно пет подрума се веќе залиени со вода, а пуни се со ствари што треба и стварите да се извадат, за да може таа вода, или инсистираме да дојде од овие цистерните, за да може да ја испумпат водата и за да се види од каде иде, од каде навлегува таа вода. Овдешните жители веќе не можат да ги користат подрумите, а секое симнување во нив е рамно на голем ризик. Еве ви го проблемот. Од кога е проблем? Па четири дена еве кавиз. И штетата што е? Ај, кој ќе може да влезе тука? Еве ја штетата. Нема некоја штета, дрва се, ама погледните го шо е ова. Не се гази. Пробате ли вие лично нешто или? А кај да го најдеме? Не е во до нас, во е од надвор. Подземно. Во е подземно. Откако стручните служби не успеале да го лоцираат дефектот, станарите се обиделе сами да ја црпат водата, но тоа се покажало како невозможна мисија, зашто нечистата вода постојано дотекува. Не бива, пробаме. Ја исфрлаш неколку балони. Ама шта е тоа, тоа доваѓа. Полека, полека доваѓа. Ево, у сабота, па штета, јас немам дрва, ама сите комши имат дрва. Зимница, да, а и темел ќе ослабне од зграда, како тоа мокро да седи таа вода тука. Дополнително, станарите од едната зграда веќе четврти ден се и без вода за пиење, па се снаоѓаат како знаат и умеат. Добро, сега се наоѓаме се, секакви моменти доаѓаат во животот и може да се снајдеме. Одиме од комшиите, земеме од таму. Тешко е, малку е тешко. Од јавното претпријатие ИСАР се информирани за случајот и нивни екипи се обидуваат да го решат проблемот. Не бевме на лице место, екипата на ЈП ИСАР, и утврдивме дека тоа е дефект на внатрешната канализационна линија, каде одржувањето е на агенцијата Идеал, но сепак пристапивме кон решавањето на проблемот денеска. Веќе имаме ископ и ја најдовме канализационната мрежа и денеска се надевам дека ќе го решиме проблемот. Дополнително, од јавното претпријатие ИСАР апелираат да не се фрлаат влажни марамици и други несоодветни материи во канализацијата, како би се спречило нејзино запушување и проблеми од ваков тип.